На 21.10.2012 година во 18:40 часот на магистралниот пат Струмица-Радовиш, на близина кај Василевска раскрсница, се случила сообраќајна незгода во која учествувало патничко моторно возило Застава 101, управувано од В.С., 26 годишен, од село Баница, со сопатниците З.С., 24 годишен, и К.П., 20 годишен, и двајцата од село Баница. Возачот со возилото се движел од правец на Струмица према Радовиш, кога пристигнал на местото на незгодата, управувајќи го возилото пред право со стекнување на управување, најверојатно не ја прилагодил брзината на движење, изгубил контрола над возилото и удрил во десен метален заштитен браник, а од ударот возилото се преполовило, каде што задниот дел останал на коловозот, а предниот дел паднал на десната страна надвор од патот. Во незгодата, со тешки телесни повреди, ампутирана десна потколеница, се здобил возачот, а со тешка телесна повреда, ампутирана лева потколеница, се здобил сопатникот З.С. По укажаната лекарска помош во Медицинскиот центар во Струмица и двајцата се упатени на травматологија во Скопје. Во сообраќајната незгода била причинета вкупна материјална штета од околу 60.000 денари. Увид на лице место извршија увидна екипа од СВР Струмица, истражен судија и основен јавен обвинител.